Денес се навршуваат 118 години од загинувањето на еден од најголемите македонски револуционери, бастион на македонското револуционерно движење Гоце Делчев. Како училиште гордо го носиме неговото име, ја следиме идејата на нашиот патрон, се наоѓаме на полето на културен надпревар меѓу народите и во таа насока од нашето училиште секоја година излегуваат талентирани и успешни генерации на ученици. Во оваа прилика сакам да им честитам на учениците кои што беа наградени по повод литературниот и ликовниот конкурс кои беа распишани по повод патрониот празник. Посебна честитка упатувам до учениците кои своето образование, основно образование го заокружуваат и завршуваат во нашето училиште, посебно наградените ученици за континуиран одличен успех и ученичката која што оваа година ја понесе титулата ученик на генерацијата или на Бошева, им посакувам каде и да продолжат со своето образование понатаму, гордо, достоинствено да го представуваат, да го афирмираат името на училиштето и да продолжат да чекорат по патот на успехот. Исто така во оваа прилика им го честитам патрониот празник на сите вработени и ученици од нашето училиште. Посебно сакам да нагласам дека последните три години во оваа училиште се реализираа голем број на капитални инвестиции и проекти со поддршка од Општина Кавадарци и градоначалникот и понатаму во периодот што следи ќе продолжиме со тоа темпо, значи следуваат капитални инвестиции во делот на реконструкција, преуредување, адаптација на простори, проширување на училници, што и понатаму докажуваме дека продолжуваме да работиме на делот на подобрување на условите и учениците и наставниците од ова училиште да добијат услови за реализација на воспитно-образовниот процес онака како што заслужуваат. Денес, на овој ден, се будиме во темните мугри на далечната Илија до 903-та за да го вратиме тој злокобен мајски ден од споменот на минатото и да го прославиме празникот на патронот на нашето училиште. Да го споменеме кој знае колку пати споменатото име на големиот македонски син, Гоце Делчев. Денес, на овој прекрасен четврти ден од месец мај, со песна на уста прославуваме и плачеме за недоплаканата болка што ја болувал овој намачен македонски народ. Денес, ветуваме со свечена заклетва дека сме поборници на Гоцевото дело, дека го продолжуваме патот низ кој тој минувал за вистината да остане вистина, за славата да биде славна, за светот да слушам дека постоевме и дека постоиме, дека сме Гоцеви синови, иако тој син за себе не оставил, презафатен од вртологот на борбата за слобода. Збрани сме пред оваа студена биста, која што само не прозборе со својот кроток, но разбирлив глас и само што не рече. Јас паднав за Македонија, деца мои, за вашето слободно утро. Минувал по патиштата и распатијата на Македонија, а тие се сега наши. Ние минуваме сега низ нив и ние треба да ги чуваме и заштитиме. Со голема почин ко патронот, компаднатиот јунак за нашата слобода, со длабока верба во делото за кое се жртвувал тој, збрани сме на овој славен и овековечен ден да запееме песната за Гоце, песната на Македонија, песната на жалбата народна, кога солзи горчливи течеле, а јаремот туѓински бил крвав и свиреп. Се уште ни звучат зборовите на верниот другар во последната битка кога вели: 24 часа гледавме во мртвото тело на Гоце. 24 часа не се кинеше од јад срцето в гради, бидејќи знаевме дека денес Македонија изгуби незаменлив јунак, неповратен син. Баница е за нас, за нас е и тој злокобен 4 мај и кукуш, каде што се родил, исто така е за нас. Одамна се похранети тие години со чекорот на време пловот. Запишани се само длабоко во нашите срца и во ветвите страници на историјата, но вечни се и блиски за нас, за Македонија, за народот македонски кој со почет го изговара името на големиот учител и водач Гоце Делчев. И денес, кога не милуваат овие топли сончеви зраци на животот и слободата во него, не можеме, а да не ги споменеме хероите кои паднале за Македонија, за нашето слободно утро, за нашето распеално и весело детство, збрано во преградките на училиштето, што гордо го носи името на учителот и водачот Ѓорѓи Гоце Делчев. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.